Се реинкарнира уште една автомобилска марка. Чешката компанија Прага го испорача првиот примерок од ексклузивниот спортист Бохема кој отиде во Холандија. Представен пред две години како предпродукциски прототип, за него се мислеше дека е само мамка за извлекување на пари од новопечените олигарси од Истокот. Но чесите покажаа дека не е така. Автомобилот, тежок само 1000 килограми, нуди екстремни перформанси за возачките ентузијасти, обезбедени од 3,8 литарскиот твин турбо мотор од Nissan GT-R. Монтиран е независно од карбонската шасија, а неговите 700 коњски сили добиени со модификациите на британскиот Лихтфилд преку шестстепен секвенционален менувач се пренесуваат на задните тркала. Според наводите на производителот Прага, Бохема постигнува максимални 317 километри на час, а до 100 забрзува за здиво одземачки 2,3 секунди. Цената на ова задоволство изнесува 1,43 милиони евра плюс давачки, а планирано е да се произведуваат по најмалку 20 возила годишно.